Ќе биде разочарување за сите доколку Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ се повлечат од веќе еднаш кажаното и од процесот кој што следува, изјави денес премиерот Димитар Ковачевски. Демантирањето или излегувањето од рамката на тоа што беше договорено на таа пресконференција искажано, сметам дека би претставувало големо разочарување како за граѓаните тука, така и за меѓународната заедница, која што навистина овој пат сака да ја види Северна Македонија да го продолжи својот пат кон европските интеграции и до 2030 година да станеме земја членка на Европската Унија. Така да тоа што беше кажано на пресконференцијата за нас е прифатливо, како што гледате и за Демократската унија за интеграција е прифатливо. Другите политички партии во нашата коалиција, и Либерално-демократската партија, и НСДП, и ДОМ, излегува веднаш со соопштенија дека да, и за нив е тоа прифатливо. Според Ковачевски, наредната фаза треба да биде конкретен договор и имплементација. Така да сметам дека сега треба да се оди кон имплементација на тоа што беше договорено и кажано, јавно соопштено, а не кон толкување што некој сакал да каже, бидејќи тоа што беше кажано, всушност тоа беше и разговарано. Дилемите дали ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски ќе го демантираат кажаното по лидерската средба, кај дел од јавноста се наметнуваат откако во саботата партијата излезе со соопштение во кое до СДСМ поставија два клучни услови за уставни промени.